дела од Лидија Воисич се изработени во цртачката техника во пастел. Тематски го заокружува концептот од циклусот насловен како ние во огледала, каде што се представени галерија на ликови од професионалните дејности од сфера на културата, музика, актерство, ликовно уметности. Лидија Воисич, дипломирала на Факултетот за ликовни уметности во Скопје на графичкиот одел 1985 година. Од 1986 до 1990 предава графички техники во училишта за дизајн и ликовна уметност во Скопје. Од 2000 година работи како професор по графички дизајн, а потоа графички техники до 2020 година во училиште за дизајн и ликовна уметност Лазар Личеновски во Скопје. Член е на ДЛУМ. Од 1982 година учествува на многобројни графички изложби во земјата и странство. Освен на редовните ДЛУМови изложби, изложува на меѓународни изложби на графика, а учествува и на изложби со македонски автори во Париз, Малме, Торонто, Њујорк, Њукастел, како и на повеќе југословенски изложби во Загреб, Белград, Сетиње, Сараево, Ниш. Во период од 1986 до 2016 година има добиено 10 награди за графики на годишни изложби, меѓу кои годишна награда на ДЛУМ, награда за графика на Биенале на Младина, откупна награда на НУП Климент Охридски, откупна награда од Уметничка национална галерија, а е добитник на стипендија за едномесечен студиски престој во Париз во 1990 година. Мирко Воисич создава визуелен исказ врз чувствителен, суптилен колорит во кој се среќаваат и вплотуваат спротивностите помеѓу автоматскиот принцип на бележење на импулсите и воспоставување на рамниште со длабоки лавиринти во собственото битие. Осмислеността на тој поетски контекст може да се одреди кон потребата да се надмине френезијата на неавтентичното и визуално го дефинира собственото промислување на светот и своето место во него. Кај Мирко Воисич се препознава ретката особина која подразбира долго одржување на емотивен напон, така што идејата неговина снага низ процесот на реализација. Воспоставува комуникација од чудесниот свет на внатрешните простори, мирејќи ги со префинети цртачки структури и менталната предлошка кој директно е допира светлината со темнината на човековата посвест, вели професор доктор Сржан Марковиќ за творештвото на Мирко Воисич. Воисич на Педагошката академија дипломирал 1979 година, во 1984 дипломирал во првата генерација на фелоу во Скопје на одел за графика. Во 1998 година магистрирал на Факултетот за ликовни уметности во Белград. Во 1984 година ја добил наградата на фелоу за најдобар покажан успех во текот на студирањето по матичниот стручно-уметнички предмет графика. Во 1985 ја добил наградата за најдобар студент на генерација на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Во 1989 ја добил повелбата за покажан најдобар успех во студирањето меѓу двата јубилеи, а по повод 40 годишнината од основањето на Универзитетот. Изложува графика, цртеж, слика, калиграфија. Предава како редовен професор на Факултетот за ликовни уметности, цртење, графика и графички техники. Во период од 2002 до 2007 година, со класи на студенти под своје менторство го посетува Центар за визуални истражувања во Белград, каде студентите во повеќе неделно работење во специјално опремени ателија и висока стручна координација од демонстратори изучуваат графичката техника, литографија и фотолитографија. Има реализирано 23 самостојни изложби во земјата и странство со графики, цртежи и слики. Учествувал на преку 80 групни изложби во земјата и во странство. Добил повеќе домашни и интернационални награди и признанија. Прецизното рушење на различните скалила на типови на реалност, изразени преко високо хроматски температури и композиционалната напрегнатост, визави композиционалната смиреност, ги бележат примарните ликовни иницијации кај делата на Марко Воисич, вели кустосот магистр Сашо Блажевски.
Просторност постанува материја на формалните просторни конструкции, каде визијата и креацијата пробудуваат една нова форма на репрезентирање на пејзажите и урбаните средини. Сентименталноста на графизмот, играта на силите и тензичноста во композиционалните елементи, конкретизирани на јазик кој ги игнорира логичните формули и кој се стреми кон доброто познавање на различните семнификации на експресивноста, осцилираат помеѓу визуалниот простор и символичниот простор, давајќи и варијабилна функција на ликовните форми во неговите дела. Марко Вујсич студирал во Белград на Факултетот за ликовна уметност, графика и сликарство од 2013 до 2015 година. Студира сликарство на ФЛУ во Скопје. Професионално се занимава со графички дизајн, сликарство, графика, повремено изработува графити и мурали. Член е на Друштвото на ликовни уметници на Македонија, учествувал на групни изложби во земјата и во странство и на повеќе самостојни изложби. Добил награда за графика од Галерија Кантус за реализација на самостојна изложба.